Почитувани, додека институциите не мрдаат со прст за криминалните тендери на ВМРО, организирана криминална група, граѓаните гледаат црна кампања со напади врз предметите на СЈО. Ова е дел од политичката операција за враќање на Никола Груевски и уривање на правниот поредок во земјава. Клучниот чекор во оваа операција е систематскиот напад врз специјалното јавно обвинителство и врз пресудите што произлегоа од неговата работа. Целта е јасна: дискредитација на предметите, односно релативизирање на пресудите кои произлегоа од овие предмети и подготовка на терен за нивно поништување. Обид да се избриши одговорноста за криминалот на поранешната власт и бегалецот од правдата, Никола Груевски, да се претстави како жртва. Истовремено, се носат решенија во правосудството спротивни на европските препораки. Се презема целосна контрола врз судството и обвинителството. Власта избра нов јавен обвинител. Сопруга на градоначалник на ВМРО назначен за член на Судскиот совет. Советник на Мицкоски се предлага за во Уставен суд. Обвинителството се злоупотребува и за вршење на притисок. Секогаш кога нешто не и одговара на власта, јавно го повикува токму обвинителството. Се со една цел, да се обезбеди безбеден терен за враќање на газдата. Ова е директен напад врз владеењето на правото, врз правдата и врз европската перспектива на државата. Ви благодарам.